Пред 2 години се запослив во Охридската болница во одделението урологија, како волонтер нормално. Работев 2 години во дури тешки услови, би кажал. Значи, многу повеќе сати од него тие што веќе беа во редовен работен однос, значи со така наречени решенија и се работеш и по 12 сати некогаш. Че не бевме осигурани во ни еден поглед, ни здравствено, ни пензиско. Во секој случај многу тешко, многу, многу неиздржливо на моменти. Ја сакав работата, се надвав дека пак еден ден ќе го земам тоа фамозно решение. Неколку месеци пред да стапи новиот закон во сила, имав направено 2 месеци прекин, значи после редовни 2 години без никаков пропуст. И кога се врати, веќе ми кажа дека не можам да идам на работа, затоа што сум направил 2 месеци прекин. Но имаше и многу кои, многу мои колеги кои направиле 300 други пропусти, не идале со месеци на работа, па со некакви си врски кај директорот си подпишувале договор без да идат на работа, па зедоа решение. Имаше и волонтери кои тогаш баш се вработа, во тој февруари кога стапи законот на сила, и зедоа решение. Меѓутоа тие има партиски книшки, беа доста активни на митинзите, веа со знамења, со бајраци, како да ги наречам малку по-харизматично. И затоа зедоа решение. Мислам дека единствената причина беше тоа што нема партиска книшка. И доста често додека работи во тие 2 години, преку началниците, преку предпоставените, добивавме, значи, наредби да присуствуваме на митинзи, да бидеме партиски активни. Значи, се јавува од штабови, па бара да им однесеме, не знам, првата година кога се вработи в бара, некои 10 нови членови да однесам на владеечката веќе партија. Да, јас не ги правев тие работи, не носев ни членов, ниту јас бев член, иако максимално професионално и ја работев својата работа, која пак повторно ќе потенцирам, беше неиздржлива на момент. Значи, немавме ни одмор, не следува сите тие привилегии кои ги следуваат тие со решение, немавме право да користиме одмор, многу редко слободни денови, по 12, по 14 сати на работа, и ете, после 2 години, значи, ипак не дочекав ден да го земам фамозното решение. Одамна веќе не сум отчаен, отрпнав од отчаеността. Немам коментар. Не можам да проледам, не можам да, па револтирано да, али веќе апатично. Ете, апатично може да е правиот термин. Градот во последните 5 години, не меѓу првите, него прв, мислам, со најмалку наталитета, најмногу морталитет. Значи, кажува фактот што многу млади веќе си заминал тука. Значи, постекиват се на најдоа начин и заминал тука. Тие што остана, им преостанува само да бидат келнери или туристички, било како работници во лето, и во есен, во зима и во пролет да бараат пари за цигари од мама и тато. А и мама и тато немаат пари за цигари. Значи, им останува, не знам, тешко живеат. Се почнуваат, баш многу примајтувам по младите, почнуваат да се криминал да се занимаваат, се такви ситни криминалци, па некои поголеми криминалци со поголеми некои бизнеси. Значи, да, утеха барајат во криминалот. Мислам, заработка барајат во криминалот. Да. Само јас си знам како се снаоѓам. Што за вас представува социјална правда и колку таа е задоволена во Охрид? Веќе не знам што представува социјална правда. Живејќи си во овие години тука и поминувајќи голем дел од младоста тука, значи веќе имам 29 години, и уште се чувствувам како да имам 19 или 9, како допрва да треба да ми почне животот и допрва да треба да дојде некаква си социјална правда. Младите кои останаа тука во Охрид се деца на 40 години, на 50 години, не се реализира може во ниједен поглед. Значи, станаа тотално асоцијалци,
каже веќе претходно некој почна да се занимава со криминал, другите утеха бараат во другите, значи Охридисто е еден од првите градови во Македонија кој има голем концентрат на наркоманија. Дали нешто се прави за да младите останат тука и дали, како туристичко место Охрид да напреднува и да има за сите? Ништо не се прави, никој пат не се ни правило. Јас не се сеќавам дека нешто се не правило за овој град. Не, такво нешто не. Освен туристичка работа која трае месец, два, три, неколку пропаднати фабрики кои ги затворија, и ете државните некои институции, нели, кои нуде државна работа, ете јас работам во државна институција, видовме како завршив. Не, ништо. Значи, ништо буквално.